За ден со добра мисла, за ден со насмевка. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Секој ден, убав ден со Радио Пела. Така е, убав ден со Радио Пела и денеска сме заедно со вас од 10 до 12 часот во живо на нашата Facebook тела платформа и се разбира на нашата радиостаница 96.8 FM. Како што напомнав на почетокот при мојата најава на денешното издание на Убав ден на Радио Пела, имаме одличен гостин за почеток во нашата емисија. Една млада личност која што долго време е посветена на фудбалот, го сака фудбалот затоа што е најубавата споредна работа во животот, но и го сака клубот за кој што настапува. Јас му посакувам добро утро на мојот гостин Филип Стомнаровски, играчот на фудбалскиот клуб Победа, игра во дефанзивниот ред. Добро утро. Добро утро. Добро утро сите гледачи на Радио Пела. Ви благодарам за тоа што ме поканивте да бидам гостин во вашата емисија, утринска емисија. Мене ми е мило што ти ја прифати поканата да бидеш дел од нашата програма, затоа што сакаме да си поразговараме малку за фудбалот. Реков на почетокот, долго време си во фудбалот, играш моментално за фудбалскиот клуб Победа, но ајде да ги запознаеме нашите гледачи и слушатели кој е Филип Стомнаровски, колку време е во фудбалот, на која позиција игра. Па, во фудбалот сум од мала возраст, уште од трето одделение некаде. Потекнувам од Пашино Рувци, општина Кривогаштани. Моите почетоци беа во фудбалската школа Тони, па потоа од фудбалската школа во 11 октомври и за на крај да завршам во Победа. Фудбалскиот клуб Победа за мене како пред се представува една голема, како да кажам, љубов која сум ја посветил во фудбалот. Задоволен сум од работата во клубот, од луѓето кои се моментално во клубот. Сакам да ги поздравам, сакам да ја поздравам новата управа на ФК Победа со новиот председател. Фудбалскиот клуб Победа, Филип, настапува во втората лига Исток. Сметаш ли дека твојот клуб заслужува едно такво место во втора лига или според она што го има постигнато изминатите години, сите знаеме каде е местото на Победа? Што мислиш ти едно твое вака видување како моментално, како играч на Победа и секако ќе ни кажеш и подоцне и околу атмосферата во клубот? Нели е малку чудно Победа како македонски фудбалски бренд, како тим за кој што навивале не само прилепчани, туку и скопјани, велешани, кавадарчани, неготинчани, луѓето кои што се од околината на Прилеп доаѓале некогаш да ја гледаат Победа? Што мислиш ти? Па, искрено, Победа не заслужува да е во втората лига. Победа заслужува да е во првата македонска фудбалска лига, да биде во првите места на македонската лига, на македонската прва лига. Мислам дека ситуацијата во која моментално Победа е жалосно, бидејќи Прилеп е огромен град, кој во Прилеп има доста таленти и во околните села, не само во Прилеп. За Победа играле многу имиња кои сега се е моментално надвор од Македонија, како пример Илија Несторовски. Такви таленти во Прилеп и во Македонија има и жалосно е Победа што е во втората лига. Што мислиш ти, еве, кажа и ти, на стартот на твојата кариера си започнал во фудбалската школа Тони, подоцна ти било желба да го носиш дресот на Победа. Сметаш ли дека сегашните млади категории немаат од каде да црпат инспирација токму да напредуваат, да се надоградуваат, за да можат да го носат дресот на Победа? Затоа што да го носиш дресот на Победа не е шега. Дресот кога се носи дресот на Победа, тоа значи дека Победа е навистина име, не само во Македонија, туку на Балканот. Знаете како, дресот на Победа да го носиш не е мало нешто. Тоа е голема ствар. Младите деца имаат многу подобри услови од тие кои ги имавме ние. Ние тренировме на базентот, на Маркови кули на базентот, а
децата моментално сега имаат многу подобри услови од тие кои ги имавме ние. Имаат терен со вештачка трева, академија со која им располагаат добри тренери. Имаат подобри услови од тие кои ги имавме ние. Но, како да кажам, талент имало и треба да има. Така е, треба да има, но кога сме кај инфраструктурата, мора да се сложиме, јас и ти, дека патиме од инфраструктура затоа што, еве и самиот велиш, дека имаат подобри услови да тренираат младите категории, но што станува за оние кои што треба да го обезбедат обстанокот? Победа игра на стадионот на Могила. Знаеме каква е ситуацијата со градскиот стадион. Што мислиш ти, еве како фудбалер, можат ли фудбалерите да играат на еден таков терен како што е стадионот на Могила? Последниот натпревар ми се чини што го игравте против Слога, каде што го одбравте фудбалскиот стадион под Тумбекафе во Битола. Повторно не донесе позитива и покрај тоа што на победа секој бот е важен до крајот на овој шампионат, одигравте само едно реми со Слога Виница. Што мислиш ти, заслужуваат ли твоите колеги и ти како фудбалер кој што цел живот си е сакал победа да играте на еден таков стадион? Знаете како, луѓето во Прилеп сите викаат како за другата екипа, така и за вас, но не е така. Ние последната утакмица игравме со Слога Виница во под Тумбекафе, каде покажавме дека ние можеме да се носиме со сите екипи во втора лига. Изигравме одличен надпревар и е жалосно што ги играме надпреварите на Могила. Бидејќи градскиот стадион е спремен за игра, но се уште не играме на него. Ни беше кажано дека треба да играме на градскиот стадион уште на почетокот, но не се знае зошто не играме на Гоце Делчев. Еве една информација од прва рака од твоја страна. Ајде опиши ни еден обичен тренинг на стадионот на Могила. Може ли целосно да се фокусирате на тој тренинг, ако се знае дека стадионот пред еден официјален натпревар треба да биде тип-топ подготвен, но знаеме какви се условите. Како го реализирате тренингот? Тешко е да се направат сите оние вежби, сите оние комбинации, тактики на физичко и технички план од страна на тренерот. Како изгледа еден тренинг? Искрено, е многу тешко да се направи еден тренинг на Могилата, бидејќи теренот е во катастрофална состојба. Има доста и нервози кај играчите и кај тренерот, бидејќи не можеме да го направиме ни тоа тој што сака, ни тоа ние што сакам. И е многу тешко на теренот на Могила да направиме нешто што можеме и веруваме ние во него. Дали тоа значи дека со самото тоа што со фактот дека играте на таков терен, тоа се одразува и за време на надпреварите? Јас погледнав поголем дел од надпреварите кои што ги игравте на домашен терен и навистина желбата да се даде погодок и да се триумфира на секој дуел, да се земат посакуваните бодови понекогаш е невозможно. Па да, многу е тешко. Играш против добар противник, а играш и против лош терен. Тогаш имаш двајца лути противници. Па, и најчесто нормально. И најчесто тие надпревари завршуваат со автогол, така? Па така е. Многу тешки се условите на Могил. Добро, да се надеваме дека тие услови ќе се променат во најблизок можен рок. Ајде малку да зборуваме за квалитетот во вашето друштво во втората лига Исток. Што мислиш, полека се издвојуваат фаворитите за влез во првата лига, но според тебе победа со колку екипи или со кого се може да се носи до крајот на сезоната и што мислиш каков ќе биде епилогот? Знаете како, победа треба да биде прва екипа која е респектирана во оваа втора лига, бидејќи никој не е поголем од победа во втората лига. Во двете втори лиги никој не е поголем од победа. И победа може да се носи со сите екипи. Со Брегалница, кога игравме во Прилеп, изгубивме во 90-та минута, 2-1.
со Тиквеш сега последната утакмица изгубивме 0-1, каде сепак не дека противникот е по-квалитетен, туку одлучуваат некои моменти, некои ситници во спортот. Некогаш и потребно е спортска среќа да имаме за да победиме. Квалитетот е сличен на сите екипи во втората лига. Кога ги анализирате сите тие екипи, сите тие надпревари, што велат твоите колеги, каква е атмосферата во екипата? Некогаш, еве, например, ќе те подсетам, да речеме, дуелот со Саса на гости, каде што одигравте одлично, а Саса триумфираше со 1-0. Еве, после еден таков пораз, кога победа игра, не успева да го добие надпреварот или да извлече реми. Кои се коментарите помеѓу играчите? Знаете, секогаш кога губиш, сте тажни. Цела екипа е тажна, бидејќи си изгубил едно такво гостување каде си бил подобар противник. Има незадоволство кај играчите, но со тренинг тоа го надохнадуваме, бидејќи никој не сака да изгуби. Ние за тоа работиме, за да победуваме. И што мислиш, како ќе биде крајниот епилог за оваа сезона? Па оваа сезона јас се надевам дека ќе оствариме обстанок, бидејќи грелта е победа да испадни. Се надевам дека ќе обстаниме во втората лига, па за година да атакуваме на првото место. Кои се оние промени во клубот кои што ги очекуваат фудбалерите? Спомнати на почетокот дека има трансформација во клубот околу структурата и водењето на фудбалскиот клуб Победа. Што очекувате вие лично како фудбалери, што би требало да се промени? Еве, што мислиш ти дека треба да се промени во тимот, во екипата, во водењето на Победа, едно твое мислење? Прво нешто што треба да се промени е треба да играме на градскиот стадион. Второ нешто е да се подобри финансиската состојба на клубот, со тоа што значи дека ќе се донесат и 3-4 квалитетни играчи, со кои можеме да го нападнеме врвот во иднина. Тоа значи во наредната сезона. Така, тоа значи дека ти лично очекуваш победа полека да се врати на старите патики, односно онаму каде што и е местото. Ајде да зборуваме малку за твојата фудбалска кариера, за тоа како дојде да бидеш фудбалер и што значи да се биде во бедемот на одбраната. Па мојата фудбалска кариера започна уште од рана возраст, како што кажав на почетокот. Јас го сакав фудбалот, омилен фудбалер во тоа време кога почнував ми беше Андреј Шевченко. Но тој е напаѓач, а јас но играте диаметрално спротивни позиции. Спротивни позиции. Го засакав фудбалот поради Шевченко, па после тоа фудбалската школа почна да иди во нашите села, во Обршани, каде почнавме да тренираме. Тука имаше околу 50 деца, од кои моментално активни останавме тројца. Никола Шарковски, кој е моментално во Академија Пандев, и Христијан Кукески, кој е во Слога Виница. Моментално останавме тројца. После тоа Тони не идеше, па редовно патувавме во Прилеп со автобуси. Кога ќе го сакаш спортот, и фудбалот, мораш да се бориш за него. И фудбалот секогаш дава кога не очекуваш. Таков спорт е фудбал. Дали тоа значи дека од кога си го засакал фудбалот, секогаш правиш релација Прилеп твое место на живење и обратно редовно? Да, редовно, моментално и сега патувам. Скоро секој ден, некогаш имам услови кај да останам, но дома си е дома. Си идам редовно, се враќам за на тренинг, некогаш и по два пати кога имаме по два тренинзи. Рече дека фудбалските школи некогаш доаѓале во вашето место и едноставно децата се пријавувале за да тренираат, односно да напредуваат. Каква е сега ситуацијата со оглед на тоа што знаеме дека сме во пандемија, каква е ситуацијата еве околу тебе? Има ли млади личности на кои што ти можеш да му речеш
е, треба да тренираш фудбал, затоа што јас кога бев на твои години го сакав фудбалот и одам и ден денеска, одам со автобуси и се враќам. Има ли такви можности да посоветуваш некоја млада личност и да му дадеш почетна насока? Па, моментално во Обршани се реновира стадионот, го реновира ФАФАМА, и поради тоа Обршани ги игра на преварите во Малоконјари, но таленти има. Во нашите села има многу таленти и јас познавам многу деца кои моментално играат и во Обршани на 15-16 години. И зборуваме, разговараме, ги советувам дека можат да надпреваруваат во нивниот живот, во спортот, бидејќи спортот не само бидејќи фудбалот не само како фудбал, тој остава и многу долго трајни пријателства низ нашата земја, надвор од нашата земја. И затоа е една од најспоредните работи во светот. Што мислиш според тебе, на колку години треба младата личност веќе сериозно да размислува, ако веќе го одбира фудбалот, дека треба да се занимава со тој спорт? Па... Кои се годините според тебе каде што треба да се цели во спортот по фудбалот? Моје мислење е дека уште на 6 години треба детето кое го сака фудбалот или други спортови да почне да тренира, да се занимава со тоа што го сака. Бидејќи колку порано е толку подобро за него. За воиннин. Која е твојата формула за твојот успех? Па мојата формула за мојот успех е никогаш да не се откажуваш од она што го сакаш, да се бориш за нештата. Дали тоа значи дека и понатаму продолжуваш фокусирано за твојот клуб? Па да. Колку што можам, да. Добро, ајде да им кажеме збор 2 и на нашите гледачи и слушатели за тоа како Филип Стомнаровски го носи фудбалот и во приватниот живот. Што вели обкружувањето околу тебе, околу твојата професија? Па имам доста голема поддршка, посебно од моите најблиски кои се тука редовно со мене, со кои живеам, од далечни роднини. Поддршката е најбитна во фудбалот. Бидејќи колку повеќе те поддржуваат, толку можеш повеќе да успееш. Најбитно е да те поддржуваат твоите најблиски. Ако тебе те бидува и го работиш тоа како што треба професионално, тука е публиката да те награди. Колку според тебе во денешно време може човек и од фудбалот да живее финансиски зборува? Па, моментално во Македонија финансиската состојба на фудбалерите е подобрена, како што слушам и како што знам, бидејќи скоро во поголемиот дел од првата лига, може и некои екипи во втората лига, фудбалерите земаат добри плати со кои може да се живее, не може да се направи кизна и мислам не може да се направи нешто големо, но за живот, за добар живот во Македонија може да се обезбедат финансиските средства. Ќе се сложам, но само делумно околу ова дека финансиски преживуваат фудбалерите кај нас, затоа што јас знам дека некои фудбалски клубови со долга традиција кои што години го представувале македонскиот фудбал сега кубурат за трошка леп за нивните фудбалери и се пред згаснување. Ке го спомнам еден напредок од Кичево. Да. Така да, ќе видиме што ќе се случува понатаму, но ајде да те прашам едно прашање вака лично. Која е твојата дневна рутина за подготовка пред еден надпревар или пред еден тренинг? Што Филип Стомнаровски прави пред да стигне на тренинг, односно на предеден фудбалски натпревар? Мојата рутина е прво, најпрво им треба добар сон за еден спортист, бидејќи имаш напорни тренинзи, напорно работиш, добриот сон е клучно нешто за секој спортист. Потоа добрата исхрана, најбитна е добрата исхрана,
која треба да, да, да се обрни големо внимание на таја, на таја Искрена, бидејќи пред секој надпревар мораш да, да си добро подготвен за да можеш да го издржиш тој надпревар. Дали тоа значи дека Филип се откажува од некои протоколи само за да биде максимално подготвен пред новите предизвици? Па, може да се каже, бидејќи газираното, газирани сокови едно друго е многу штетно за, за секој спортист. И некој, некој, како да кажам, јадења кои не се дозволени за посебно пред утакмица. Добро. Пред утакмица мора да се внесува лесна храна. Добро, еве, за пред утакмица знаеме дека треба да, да бидеме одлично сконцентрирани и добро нахранети. Но кога би те прашал во приватниот живот, што најмногу сака Филип да јаде? Па, најмногу што сакам да јадам? Така. Има повеќе јадења. Добро, но... да, да речеме, еве, јас ти давам избор да, да одбериш граф или сарма, што би одбрал? Па, граф. Добро. Одлично. Што сакаш најмногу да пиеш? Најмногу сакам да, да пијам вода. Вода, а добро. Ото... Затоа што те гледаат сите спортисти, затоа вода, но... Да. Може и по некоја чашка друго нешто? Па може, после утакмица. Особено ако триумфирате. Да. Што е оно што не ти се остварило во, во твојот живот и што сакаш да го оствариш, да го реализираш? Моментално сите работи ми се остварени, но би сакал да напредувам повеќе во, во спортот, во фудбалот, да... Еве, например, да го запознавам, сакам Диего Симеоне. Одлично, одлично, супер. Ако те прашам која е твојата дестинација на патување, што би одговорил? Вака да се релаксираш од, се, од цел овој притесок животен кој што е моментално и се оно што не обкружува во секојдневието, каде би сакал да појдеш и со кого? Па би сакал да појдам во Барселона. Бидејќи го сакам, ја сакам Барселона, навивам за фудбалскиот клуб Барселона. Сакам да, да можам да гледам утакмици, бидејќи сега не може. Па добро, и со, и со Ејбар само да, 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 да гледам една утакмица. Па, не мора да биде со Реал Мадрид. И со Ејбар, да. И со Кадис, да, ако треба. Одлично, супер. Тука некаде сме околу навивањето и околу клубот. Филип, ти благодарам многу што одвои време и што беше дел од нашата програма и што си направивме вака еден лесен муабет на кој што јас те прашував, ти одговараше вака како на онлайн училиште. Ти посакувам многу успех во твојата фудбалска кариера. Ова ќе биде само почеток на нашите контакти. Се надевам дека за што и да е нешто ново што се случува околу тебе, ќе ни информираш и ќе ни бидеш повторно гостин во нашата програма. Ви благодарам, да сте здрави и живи. Ти посакувам секое добро, имај убав остаток од денот и нормално прво што сакаме ние како медиум да ви посакаме многу успех во вашата кариера фудбалска, клубот конечно да застане на нозе и да се врати онаму каде што му е местото, а се знае каде му е местото во суперлигашкото друштво и последниот надпревар да биде 2-0 за победа, еден гол постигни ти со глава, па нека биде што биде. Сакам само да ги, да, да ги поздравам најверните навивачи на ФК Победа, тоа се Мајмуните, кои се скоро тука на секоја утакмица, иако е забрането да се гледа фудбал, но на могилата, знаете, може да се, да се прати да се гледа фудбал. Сакам да ве, да ве поздравам како емисија, бидејќи ова ми е прво интервју кое го правам во мојот живот и ви посакувам и вас успешна работа и да продолжите да работите како што треба. Следното интервју еве нека биде во Барселона, јас и ти кога го гледаме над преварот, Барселона Осасуна, вториот тим за куп над превар, може? Може. Секое добро и се слушаме во наредна прилика, поздрав. Пријатно.